23 мај, национален ден на Власите, ден кога во 1905 година турскиот султан Абдул Хамид II за првпат ги признал Власите како посебен народ со право да се образуваат на својот мајчин јазик, да имаат право на одржување на богослужба на влашки јазик, да публикуваат книги и списанија на влашки јазик и да имаат свои инспектори по училиштата. По повод денешниот ден, градоначалникот на Штип им го честита националниот ден на сите Власи. Штип е град каде живеат многу луѓе од влашка националност. Тие се лојални и многу вредни и посветени граѓани, многу работливи и мислам дека нивната култура и нивните традиции се битен дел од нашиот град. Така да сакам да им посакам просперитет, дека ние ги поддржуваме како град и како локална самоуправа. Традиционално, како и секоја година, во Скопје во хотелот Александар Палас ќе се одржи централна прослава од цела држава. Министерството за труд и социјална политика соопшти дека 23 мај, националниот ден на Власите, е неработен ден за граѓаните припадници на влашката заедница.